morning. Во Министерството за надворешни работи на Република Македонија се одвиваа разговорите меѓу министрите за надворешни работи Никола Димитров и на Грција Никос Коцијас. На дневен ред е името, односно прашањето за името на Република Македонија. Инаку, во истата таа зграда, потоа ќе има и разговори меѓу делегациите на двете земји, а во меѓувреме пред Министерството за надворешни работи на Република Македонија се собра група од 20-30 луѓе кои протестираат против доаѓањето на министерот Никос Коцијас. Инаку, шефот на грчката дипломатија, како што е познато или најавено, ќе се сретне и со премиерот Зоран Заев, со председателот на собранието Талат Џафери. Не гледам причина зошто после 23 векови некому би му пречело името Македонија па да го менува. Никој не е овластен во нашава држава да го менува нашето име, а уште помалку они од надвор како Коцијас и останати. Таа се го прави дома.